поранешниот Пелагонија Експрес, значи сега ќе го замениме со овој убав, комфорен воз, така да патниците од пелагонијскиот дел, од Битола, Прилеп, ќе имат можност, ќе имат прилика да уживаат во овој комотен воз, во условите на овие возови. И од комоцијата ги имаме сите услови кои што се потребни за едно модерно, културно уживање во возот. Тоа значи дека ќе имате, како што кажавте вие, прво телевизија, ќе имате слободен интернет, имате клима уреди, значи една уживанција, она што би кажал, поготово за младиот свет, за да патува, посебно и за сите граѓани од Република Македонија, поготово од делот на Прилеп и Битола. Што да кажам за новиот воз, прекрасна работа. Конечно, после 40 години дочекавме и ние да му се порадуваме на новиот воз. Условите за работа ни се подобрени, комоцијата подобрена, возењето поубаво. Едноставно со задоволство да го возиш. Да, имаме обука од кинески претставници од Кина и тие не обучуваат, ни кажуваат. Во главном ние сме сите тука искусни машиновозачи, така да немаме никаков проблем околу нови. Една мала дообука и нема проблем. Да се заблагодарам на владата на Република Македонија, кои направија напор да после не знам колку децени се обнови возниот парк, односно возовите и исто така самата композиција да биде многу поквалитетна и возењето да биде многу покомфорно од Скопје до Пелагонискиот регион и назад.